Ако утре се одржат избори, мнозинството од граѓаните би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, а најголем дел му веруваат на претседателот на опозицијата Христијан Мицковски. Резултатите од анкетата спроведена од Центарот за политички истражувања и комуникации покажуваат дека граѓаните немаат доверба во човекот кој моментално ја води владата, Димитар Ковачевски, а дури 45% сметаат дека државата се движи во погрешна насока. Според анкетата, на граѓаните не им се допаѓаат ниту политиките на владеачката коалиција. За СДСМ само 9% имаат позитивно мислење, а за ДУИ пак само 3%, додека 29% имаат негативно мислење за ДУИ. Довербата измерена во бројки вели дека 19,2% му веруваат на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, а на Ковачевски само 10,6%. Али Ахмети ја има довербата на 4,7% од испитаниците, а пак за Арбен Таравари и Билал Касами бројките се исти, односно нив им веруваат 3,45% од испитаниците. Анкетата покажа дека дури 45% од испитаниците имаат негативно мислење за првиот заменик на Ковачевски, Артан Груби. Според бројките, не е миленик ниту кај Албанците, ниту кај Македонците. 39% од испитаниците Албанци се со негативно мислење за Груби, а за 4% повеќе го делат мислењето и Македонците. Анкетата покажа дека речиси 50% од испитаниците немаат доверба во државните институции, а само 9% веруваат во работата на буџетарите. 39% од испитаниците Македонци немаат доверба, а процентот на недоверба кон институциите на системот кај нивните сонародници Албанци е поголем за 11%. Истражувањето инаку беше спроведено на ниво на цела држава по метод лице в лице во период од 18 до 30 септември 2023 година.